Во првиот пролетен натпревар од првенството на Третата фудбалска лига Исток, Осогово на гости кај традиционално незгодното Овчеполе одигра нерешено 2:2, полувреме 1:2. Домаќините поведоа уште на отворањето на натпреварот, но тој гол како да ги разбуди фудбалерите на Осогово, кои заиграа комбинаторно и организирано. Таквата игра даде резултат во 19-тата минута, кога Тоше Манов израмни, а по десетина минути и ги доведе жолто-сините во водство од 2:1. Овој резултат остана до крајот на првото полувреме. Во вториот дел Овчеполци тргнаа поодлучно кон голот на Лазаров, меѓутоа Кочанчани добро се бранеа и преку брзи контри го загрозуваа голот на домаќините. Сепак во 63-тата минута среќата не им беше сојузник на фудбалерите на Осогово, бидејќи по слободниот удар на Костов, топката удри во еден фудбалер од живиот ѕид, го смени правецот и заврши во мрежата на Лазаров. Во преостанатиот дел од средбата, двете екипи не сакаа да ризикуваат, па натпреварот заврши со конечни 2:2. Инаку Овчеполци уште пред почетокот на овој прв пролетен дуел се обидоа да искористат еден мал превид на гостите, кои во Свети Николе патувале со една гарнитура дресови. Домаќините, како за инат, на терен излегле со традиционалната жолта боја на кочанскиот третолигаш, па морало да се чека од Кочани да се донесе нов комплет за да може натпреварот да се одигра. Во првото пролетно коло на средбите, Работник ја победи Слога 1934 со 2:1.